благодарение на болницата, болницата мене ме прати во Салцбург, ме прати во Берлин, каде што ги учев тие техники и јас, ево, прв ги направив во Македонија. За тоа како работи болницата периферна ангиографија, слободно може да прашате било кој во Македонија, ќе ви каже дека болницата наша е број еден за периферни интервенции на целава наша територија. Во 2019 имавме еден интересен случај со пациентка со гангрена. Доктор Виолета Мојсовска, како помлад доктор на специјализација тогаш, беше присутна во салата кога јас ја правев интервенцијата. Интервенцијата заврши успешно, се, и случајот беше пријавен на Европскиот конгрес во Париз, 2020 година беше случајот примен таму. Истиот случај сега, во декември 2025 година, беше презентиран од страна на докторката во Дубаи. Истиот скроз случај, при што јас, како главен оператор, бев изоставен да бидам напишан во абстракт бук или во било каков коментар, нешто што е недозволиво во нормалниот медицински свет. Значи, такви работи се недозволиви. Со мој труд, без разлика што колешката беше присутна, значи, главниот оператор е одговорен за сите постапки за време на интервенцијата. Јас сум одговорен за таа интервенција во минатото кога сум ја направил, сега сум одговорен и за 50 години од сега јас ќе бидам одговорен, затоа што јас сум се потпишал на крај на пациентката и сите процедури кои што се во врска со пациентката, за неа сум јас одговорен. Не беше случај во овој, значи не беше. Заради тоа ние реагирав, јас реагирав лично.